Преку проект на UNDP во општините Прилеп, Штип и Шуто Оризари се направи социоекономска интеграција на повратниците од ромската заедница во Македонија кои што доаѓаат од Западна Европа. На дел им беше помогнато околу завршување на нивното основно образование. Дел се вработија во постоечките фирми во овие градови, а дел пак кои што имаа одредени вештини или се стекнаа со нив тука преку преквалификација, беа грантирани за отворање на сопствен бизнис. Така да голем број од нив и, нели, завршија и курсови и тренинзи пред се за локални занаети, што ги направи поконкурентни на пазарот на трудот. И дел од тие кои што ги завршија овие тренинзи, после тоа повторно беа, нели, поддржани со грантови за самовработување. Овие лица исто така се и дополнителен импакт за подобрување на бизнис климата кај нас, како нова работна сила, чиј што недостиг е еден од главните проблеми на нашето стопанство. Основно е на овие лица кои што се повратници, локалнава средина да не гледа како на лица кои што на некој начин го оптоваруваат локалниот систем, да ги гледа како ресурси. Тие лица кои ќе се вратат од западноевропските земји, тие дел се враќаат и со знаења и треба да се искористат и да се стават во функција на подобрување на општата економска клима. За две години во Прилеп биле евидентирани 150 домаќинства како повратници, а за 80 од нив била направена детална датабаза за сите нивни потреби. И отворивме негде заеднички 18 до 19, мислам сега, фирми кои што веќе се активни и се на пазарот на трудот со сопствен бизнис, со самовработување. Од друга страна ги вративме негде околу 80 до 90 лица активни баратели во агенцијата за вработување, подобривме нивната состојба преку мерките, преквалификација и квалификација, кои што се веќе конкурентни на пазарот, имаме вработено околу 120 до 130 лица во фирмите кои што гравитираат помеѓу Кавадарци, Битола и Прилеп. Крајната цел на проектот е сите овие повратници да се интегрираат на пазарот на труд и да придонесат за развојот на економијата.